Предлогот на СДСМ за минимална плата од 27.700 денари е нереален. Работниците не се воодушевени и сметаат дека ако биле искрени намерите, ќе го направеле тоа додека биле на власт. Критики до социјалдемократите стигнаа и од Кристина Ампева од Гласен текстилец. Овој чекор е само за политички поени, додека глумат дека се заштитници на правата на работниците. Јас да сум на нивно место, дека убаво е и лагодно во опозиција, ќе барам 1000 евра. Нема врска што до вчера беа на власт. Кога им давав предлози за покачување на платата по примерот на Црна Гора, не им се слушаше. Сега од оваа позиција ќе глумат заштитници на правата на работниците. Ситни политички поени. Исти сите, и едни, и други, и трети. СДСМ денеска го поднесе законот за зголемување на минималната плата во Собранието. Ја нападна власта дека не презема ништо да им помогне на граѓаните. Нашите сограѓани секојдневно се соочуваат со сѐ поголеми економски предизвици. Цените на основните производи растат, куповната моќ паѓа, а многу семејства едвај врзуваат крај со крај. Граѓаните не се статистика. Зборуваме за вистински животи, за родители, за млади, за возрасни сограѓани кои секојдневно се борат да обезбедат достоинствен живот за своите семејства. Владеачката ВМРО-ДПМНЕ нема да го поддржи законот за минимална плата, затоа што, прво, законот е со технички грешки, второ, целта, велат, е за купување политички поени, а трето, власта планира системски решенија за сите работници со новиот буџет. Апелираме до пратеничката група на СДСМ да станат посериозни, да не се случуваат повеќе технички грешки, бидејќи еднаш беше таков случај со амандманите за ребаланс на буџетот, сега е по нив и втората техничка грешка, заради тоа што во Собранието е потребна сериозна опозиција, а не опозиција која што за дневно-политички теми исфрла памфлет закони кои што нема да го подобрат животот на работниците. Тоа што е наша порака до нив е исто дека во наредниот период ќе пристигне и текстот на новиот буџет за 2025 година. Таму има многу позитивни изненадувања за сите работници. Во меѓувреме, Државниот завод за статистика објави дека расте просечната плата во Македонија. За една година се зголемила за 12,9% и таа сега изнесува 41.097 денари.